Стојчевска Жорџиевска, вработена како професор во Средното општинско училиште Орде Чопела Прилеп по стручни предмети од областа на прехрамбена технологија. Ова е штандот на прехрамбената струка од секторот хемија и технологија, каде што има можности учениците да се запишат со четиригодишно траење на образование прехрамбен техничар и со тригодишно траење на образование пекар и месопреработувач. Има услови во училиштето, се реализира и теоретска настава, меѓутоа знаењата учениците кои што ги стекнуваат преку теоретските часови ги применуваат во практичната настава, која што дел се реализира во нашата училишна пекара Детелинка, се реализира во четирите училишни лаборатории, меѓутоа се реализира и во објектите од прехрамбената индустрија. Имаме наши соработници, еве и тука и спонзори, Донија, млекарата Софија, тука се и дуална паралелка, тоа значи дека има зголемен број на часови за теоретска настава и учениците имаат можност да земаат стипендија. 3500 денари месечно земаат учениците, да. По 34 ученици во паралелка се запишуваат, кај дуалната паралелка е нешто помал бројот и тие уште од прва година се склучуваат договори со фирмите, посетуваат практична настава, исто така и во текот на летниот период одат на феријална пракса во фирмите од прехрамбената индустрија. Значи се стекнуваат со основа за да можат по завршувањето на образованието директно да се вклучат во работните процеси на организациите, можат да го продолжат образованието на високообразованите институции или да започнуваат сопствен бизнис, бидејќи тоа се занаети кои што се бараат и кај нас, па и во странство. Јас сум Наталија Бошковска и сум од втора еден клас и сум прехрамбен техничар. Нашето училиште нуди извонредни услови за реализирање на теоретска и практична настава. Овие пекарски производи ние ги реализираме преку практична настава во нашата реална училишна компанија Детелинка. Имаме два пати неделно училишна пракса. Преку лето имаме по 15 или 10 дена од пракса. Земаме стипендија. Јас имав многу помала, знаев дека ќе се запишам овде, многу сакав хемија и многу сакам да работам, да обработувам пециво, многу ми е тоа мило и да испитувам да бидам прехрамбен техничар и потоа за аналитичар, ако може. Па сакам да продолжам за технолог. Мислам дека можам да успеам.